овде нема струја, локалното население полека се враќа дома, но има семејства каде што навистина нема каде да се вратат, затоа што нивните куќи се разорени комплетно. Мириса на чад, насекаде има траги од човечка крв, но населението, сепак локалните жители навлегуваат во куќите, што од љубопитност, што и сопствениците на самите куќи, кои што со плачење ги обиколуваат своите дворови и не веруваат во тоа што го гледаат. Овде исто така локалното население во разговор со новинарите кажува дека сѐ се случило навистина брзо, дека и тие самите не се свесни и не знаат што всушност се случи во 5 часот завчера, кога едноставно полицијата навлегла во диво населје и започнала, значи, вооружени дејства. Локалните жители овде кажуваат дека ниту ги познаваат, ниту знаат за такви вооружени групи и гласно коментираат дека откако денеска го изгледале видеото кое што го пуштило МВР, ги препознале своите комшии, кои што навистина не важат за луѓе кои што некогаш биле проблематични или војувале во 2001 во Липковскиот регион или во Косово во 1999 година. Овде во тек е акцијата на враќање на локалното население, полиција нема, си замина, нема струја, тоа е моменталната ситуација во диво населје.